по жалба која што беше изјавена од јавното обвинителство на одлуката со која што на Љупчо Стајановски му се даде условна казна, апелација го преиначи предметот и му даде ефективна казна затвор од трајање од една година. Денеска примивме пресудата, накратко разгледавме и видовме дека апелација на став, дека условната осуда нема да вроди со плод, односно дека не представува доволен обштествен прекор за ваков вид на кривично дело, секако дека не сме задоволни од ефективната казна затвор која што му е дадена, ќе ги искористиме сите правни лекови кои што не стојат на располагање за да обжалиме и ова пресуда. Доказната постапка заврши со вештачењето од Новара, меѓутоа таму вашето прашање беше одбиено. Која беше поентата всушност на вкрстеното испрашување? Од вештачењето кое што беше изготвено од страна на Министерството за внатрешни работи, беше видливо дека откако биле одземени фули за барутни честички на рацете и на облеката на Љупчо Стајановски, барутни честички немало на облеката, па сакавме да ги прашаме виштите лица дали во тој случај, доколку настанале промени, механички промени, како што тврдеа виштите лица, дека може да настанат врз рацете и врз облеката, како на обвинетиот, така и на оштетениот, дали такви механички промени не би биле направени и на рацете и облеката на оштетениот Никола Тодоров, но судот сметаше дека ова прашање не е дозволено и го одби истот. 11.7. Да, да завршните спорови и барањето за притворот, да. Се уште Љупчо Стојановски се наоѓа во притвор повеќе од една година по истите основи, дека постои опасност да изврши бегство и дека постои опасност да го повтори делото, без потенцирам да бидат дадени образложени причини, факти и докази од страна на јавното обвинителство дека Љупчо Стојановски сака да се зададе во бегство или дека има некоја закана дека ќе го доврши делото. И на овие решенија кои што се за продолжување на мерката притвор редовно вложуваме жалба. А наредниот месец, на 11. јули, се закажани завршните зборови со што ќе го завршиме овој предмет.